Делчево го доби првиот музеј на стари автомобили кој располага со 17 стари возила и е собственост на еден од најпасионираните влюбеници во олтаймерите на истокот и пошироко, Лоренцо Трајановски. Тој го оствари ветувањето дадено пред повеќе од две години и на својот имот направи музејско каче за неговите возила. Имаме некаде околу 17 модели, сите се скоро различни, имаме само една дупла, застава имаме една, 101. Што не е на одмети да има и дупли коли, битно да бидат стари, постари од 35-40 години, значи. Од олтаймерите кои се изложени во музејот на Трајановски забележливи се повеќе модели, меѓу кои најстариот автомобил кој го има Лоренцо е популярната Volkswagen Буба, која неодамна беше реставрирана. Ова Volkswagen Буба е најстаро возило овде, 67 година, та само што дојде од реставрација пред до месец дена ја донесов, можете да видите дека на вистина имало труд во неа вложено и јас сум презадоволен од мајсторот што ја реставрираше колата. Тоа е Мишел Ауди од Кочани, мој голем пријател. Тој е задолжен за лакирање и за фарбање на моите возила. До неа има уште едно возило? До неа има уште едно возило, Алфа Суд, кое што е на вистина исто така редко возило. И како што можете да забележите, само може ретки возила да се видат кај мене. Не можам да собирам се, имав некаде околу 25 возила, но кога видов дека по нив треба многу пари да се вложува и дека се стварно навистина уништени, јас морам да се ослободам од нив и останав сега со овие шо ги гледате околу 16-17, барем сите се функционални, можете која сакате да запалите, да ја возите, да ја пробате без проблем. Плановите на Трајановски се местото да добие свој собствен сервис за поправка на возилата, како изградба на летниковци каде посетители ќе можат да доаѓаат во посета на музеот и притоа ќе имаат катче за одморање и разгледување. Имаме план овде на ова место каде што се наоѓаат овие две возила да направиме еден мал мини сервис за да си ги сервисираме нашите возила. Во тек сме со изработка на овде треба 2-3 летниковци да направиме. И сите гости што ќе дојдат овде можат да седат, да се прошетаат, можат и некој олтаймер да го повозат, да осетат малце филинг како да се вози во стара кола. Во близина на музеот се наоѓа посадот на Трајановски и насадот со сина слива, од кој изработува домашна ракија со своја собствена етикета. Тоа кај нас е традиција веќе многу години, па да не претераме околу 30 години, едно по друго секоја година ние произведуваме наша ракија, лично наша, имаме си казан за ракија, кој што е функционален во секое време. И тоа си го правиме само етикетите како за нас и за пријатели да им подариме, пример, подарок по некоја кило ракија, некој тоа не оди во трговија и не продаваме ни ракија од нашата. Лоренцо Трајановски долги години работи како пожарникар во Делчевската територијална противпожарна единица, при што учествувал во многу акции за гаснење пожар. Многу пати ја има покажано и својата хуманост, реновирајќи дело до пожарените објекти на луѓето бесплатно, а користејќи го својот талент за работа со гипс картон.